Во организација на Сојузот на борци од Тетово денес бе одбележани 75 години од погубувањето на првоборецот Илјо Антески Смок. На денешен ден тој бил обесен во тиранскиот затвор, откако предходно бил заробен во Новосело од балистите, а потоа во Тирана осуден на смрт. Во средината, каде што живеел, бил познат како дружелюбив, почитуван, искрен, особено поради неговата сериозност и честност. Со своите интелектуални способности кај партиските кадри, борците и населението, особено од Мавровскиот крај, се представил како високо морална личност со големи човечки квалитети. Животот му беше кус, но можне значаен период, исполнет со настани, сложени задачи и активности. Во април 1943 година, во борбата на вториот партизански одред Кораб, кај ново село Гостиварско, во неравноправна борба со балистичките квислински формации, предводени од Джемо Хаса, е заробен заедно со уште 12 свои соборци. По невидена тортура и мачење, бил предаден на италијанските окупаторски сили и одведен во тиранскиот затвор и набрзо осуден на смрт. На денешен ден, на 17 мај 1943 година, заедно со уште петмина негови соборци е обесен. Во текот на револуционерната борба се истакнува со невидена храброст. Храброста ја искажал и при заробувањето го, кога и покрај измачувањето во ниту еден момент не побарал милост. Посебна храброст покажал при судењето и бесењето, кога постојано и гордо ја извикувал паролата «Смрт на фашизмот, слобода на народот». Дури и чинот на бесење го извршил сам, кога му била ставена јамката околу вратот, со нозете го турнал столчето под бесилката, без да му дозволи на непријателот да го стори тој срамен чин. Покрај Илјо Антески Смок, таа ноќ во политичкиот затвор во Тирана, италијанските фашисти осудиле на смрт и обесиле уште петмина други соборци: Душко Поповиќ, Раде Угриновски, Христо Џаклиевски, Драги Тодоровски и Трифкон Доновски. По повод годишнината од смртта, цвеќе пред спомен обележијето на Илјо Антевски Смок во тетовската населба Два Бреста, денес положија делегација од Обштинската организација на Сојузот на борци Тетово, Сојузот на борци од Гостивар, Гарнизонот на армијата на Република Македонија од Тетово, Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Тетово, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Тетово, Сдруженијето на резервни воени старешини, Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антески Смок, Сдруженијето на трудови инвалиди од Тетово, Сдруженијето на Срби и Македонци културно-уметничко друштво Бранко Чајка, Сдруженијето Македонски херои од 2001 година, Музеј на Тетовскиот крај и делегација на Националната установа Центар за култура Илјо Антески Смок од Тетово. На денешното одбележување присуствува и ученици од Основното училиште Андреа Савески Чечеш.